Първото коло в европските надпревари е вече зад нас и можеме мирно и на рада да ги споделяме първиците впечатъци за учинокът на македонските екипи. Во целина футболска Македония може да биде задоволна од нивните настапи, во кои се забележа една победа, два нерешени резултати и беше доживеан еден пораз. А поразот го доживеа нашиот шампион Шкенди и тоа на домашен терен, загуби од Мура Словенија со резултат 0:1, полувреме 0:1, со гол што го постигне Бобичанец во 28-та минута. Шкенди испушти шанса да изравни откако Ибраими промаши пенал во 45-та минута. Тимот на Силекс на домашен терен успеа да откине бот на фаворизираниот молдовски тим Петро Куп, играќи нерешено 1:1, полувреме 1:1. Стрелците на головите беа Додевски во 5-та минута за Силекс и Платеца во 45-та минута за Петро Куп. Екипата на Струга Трим Лум направи изненадување играјки нерешено 1:1, полувреме 1:0 против тимот на Лиепаја од Летонија, а стрелце на головите беа Додо во 31-та минута за Лиепаја и Сени во 90-та минута за Струга Трим Лум. Единствената победа им припадна на играчите на Шкупи, кои на домашен терен го победија тимот на Лапи од Косово со резултат 2:0, а стрелце на головите беа Марковски во 36-та минута и Рато Буабе во 90-та минута. Европското искуство е ставено на кантар, веќе се направени првите фудбалски чекори и со доза на резервност можеме да очекуваме уште по-поволни вести по реваштат преварите кои на програмата ќе бидат за една недела.